Трансплантацијата е една состојба каде што вие на спрегата во емоциите имате најголемата тага и најголемата радост, во смисол на некој губи живот, а некој добива. Како и да е, знаевме дека таа приказна можеме да ја изведеме. За тоа беше потребна храброст, морам да признам. Можеби и на некое позитивно ниво на лудост, да го кажам, без кое што ниеден подвиг во историјата не може да се случи. Не мислам лудост во смисол на неподготвеност, туку просто дека една таква, да кажам, нова работа во медицината сме подготвени и спремни да изведеме. Се случи првата трансплантација и вечерта пред да влезе тој во сала, инаку конекцијата ја воспоставивме, како што кажав, дека имаме стално со нив, уште на првата операција. Вечерта пред да влезе во сала, ме повика во неговата соба и ми ја даде алката која што ја носи со прстенот, подарени од неговата мајка, која што беше почината во дадениот момент, за да му ја чувам. И јас му ветив дека ќе му ја вратам алката, што подразбираше дека он сигурно треба да остане жив.